thank you. It's really wonderful to be Поздрав на сите присутни што дојдовте денеска. Општината на Американското Катче е третиот партнер, како што каже самиот амбасадор, веќе трета среќа за нас. Американското Катче Скопје за прв пат се отвори во јануари 2005 во градската библиотека со релокација во 2013 во Националната библиотека. Ние сме среќни од изгледот, значи, на Американското Катче, особено затоа што сам дел и учество во изгледот и во планирањето на Американското Катче има самите оние корисници. Овој нов простор ќе овозможи ресурси за сите корисници, за социјални активности, друштва и активности кои што промовираат иновации, кои што промовираат мейкерспейс активности, промовираат наука, техника, инженеринг и математика во меѓу младите луѓе. Американското Катче во целиот твој тек на работење има од 18 до 20 000 посетители секоја година. Ние очекуваме секоја година уште повеќе. Она што е интересно и важно е сите тие активности вклучуваат многу корисници. Дури сме имали 30 учесници кои што биле дел од волонтериот само од 2013 во Американското Катче како волонтери и интерни. Многу од програмите се насочени за професионален развој, како што се англискиот јазик за правници, каде што околу 100 млади правници, луѓе кои што се занимаваат со право, како и судски преведувачи, има можност да разголемат своето знаење во областа на англискиот јазик за правници. Една од тие програми која што најмногу ја поддржувам, една од тие која што повеќе ја поддржувам е програмата за талентирани средношколци. Секој оној кој што успеал да или поминал низ патот на апликација за факултет во американските универзитети ќе знае дека тоа е комплициран процес. Оваа програма им овозможува на средношколците, дури кога се и веќе и втора или трета година во средно образование, да размислуваат и да ги стекнат потребните вештини за аплицирање на факултети во Америка. И многу сме среќни затоа што не само што ги добиваат потребните вештини, туку веќе и од некои од нив добиле и успешно се запишале на Амерички универзитети. И на крајот би сакале му се благодариме на градоначалникот на Општина Центар, како и на неговиот персонал, кој што беа есенцијален дел од самиот процес на Американското Катче, ќе го направат ова жив простор и интересен простор за сите оние кои што ќе сакаат да го посетат понатаму.